И нема ништо по-хубаво от това, кога една жена е само изреализирана, кога е срекна и кога е смирена со своите деца. Че секоја жена, сметам дека може да најде баланс помеѓу самата реализација, нели, и таа смиреност кога ќе се врати дома со своите деца. Јас секако дека како мајка ќе се потрудам на моите деца да им го пренесам се тоа нешто јас сум го добила од моите родители, ќе ги воспитам во духот да бидат искрени, чесни, од нив да направам луѓе кои што ќе бидат сигурни во себе и точно ќе знаат во живота да се борат за све оно што понатака треба да следи понатака. Нина, била дека до 5 години, после 5 години било полесно. Израсни го групер, па потоа за оваа друга фаза. Почитувани дами и господа, ова се пример на дами кои што ни потврдија дека нивниот живот не го искроија предрасудите кои што ги имаме овде на Балканот. Дами, ви благодарам многу за присуството на ваша, на ова наша денешна дебата. Бевте интересни како соговорници за мене, се надам дека интересни како говорници за нашата публика. Се надам дека ќе се сретнеме на вашите работни места, но и преку вашата работа ќе успеете секојдневно да ќе бивате предрасудата. Благодарам многу.